Добри дойде Елена Вилевска. Днеска сме со едно прекрасно друштво. Јас морам прво да се заблагодарам што одлучи да дојде со нас и да ни прави друштво во барањето на незините корени. Елена, да те представам. Прво, ти си предси извонредна личност, естрадна пеачка, која што добро е позната на македонската естрада. Убаво си газиш сите овие години во твојата кариера и надвор, значи интернационална ти е кариерата, диаспората ја освојуваш исто така, но пред се испраќаш многу убави пораки за мајчинството, семејството, кои што се на прво место, го сакаш својот роден крај и убав модел си за следење од сите мајки, сопруги, жени, кои што во тебе може да препознаат една силна менаџерка на собственото време, кое што е раситнето на многу работи. За почеток, добар ден. Многу ми е драго што еве имам можност да гостувам во вашата емисија. И благодарам за одличната најава. И навистина ми е драго што ете имам една таква задача, должност денеска, да ме запознаете од еден друг агол, бидејќи навистина за прв пат имам ваква задача да се откријам од каде е мојот корен, потеклото, моите родители, каде имам пораснато како дете. И навистина тоа ќе ни успее во оваа емисија, бидејќи многу ретко се бара ете да имаме една таква задача во мојава музичка кариера. Така, од каде се твоите корени? Од кое село е баба ти? Значи, моите корени по татко ми се од Демирхисарско, поточно од село Журче. Денес ке имаме можност таму да го видиме, тој крај да го посетиме и да откријаме се околу моето детство, каде имам пораснато, не дека имам живеано таму, живеам во Прилеп, сега живеам во Охрид, но го имам посетувано почесто тој крај, отколку оној по мајка ми, инаку таа е по потекло од Мариовскиот крај, од Полчиште село. И ете, од бабите и дедовците, само баба ми е се уште жива по мајка ми, но таа живее во Прилеп, одамна не сме биле во Мариовскиот крај. Имам само 2-3 пати поидено како дете, бидејќи почесто беше со нас во Прилеп, додека не чуваше. И некако се ми беше поинтересно кога одевме на тие прошетки низ селата, бидејќи дете како дете и денес еве, иако сум возрасна жена, јас се уште се радувам кога одам низ селата, кога посетувам. И многу поубаво некако се чувствувам, потопол прием имам кога уживам низ посетата низ македонските села, бидејќи познавам голем број на луѓе, на мои обожаватели и често знам да застанам, да се напијам кафе, да се замезиме, да пробам од се она што е домашно, бидејќи оваа традиционална храна, природна што ја имаме овдека, ја нема никаде ни светот. И многу ми е интересен фактот што ете низ диаспората секаде имам прошетано, но она што си го имаме ние од коренот, многу често се случува ете и оние кои што се во Австралија, бидејќи од овој крај, од село Журче, има многу обожаватели кои што се во Австралија, многу иселеници. И секогаш знаат да ми кажат, ајде сега да дојдеш на нешто домашно, да тие уживаат, значи, да си одгледуваат нешто домашно. Од домати, пиперки, лути, феферончина, се што има во ова подневје, гледат да го однесат таму, барем на момент да го доловат моментот кој што им не достига од ова парче земја. Кажи ми, кои се твоите сеќавања од Журче? Имаше ли детство таму? Имав прекрасно детство, бидејќи многу често го посетував тој крај. Имам голема фамилија, бидејќи по татко ми тие се 6 деца. И многу внуци, мислам дека 11 внуци сме по 11 братучеви кои што ги имам од таа страна. И секогаш ни беше интересно, имавме многу доживувања, како во селото, тука ни беше близко и Крушевскиот регион, знаевме така за Илинден да одиме на Мечкин камен. Инаку, како традиционален празник во село Журче беше 2 август, Илинден, и секогаш кога имаше слава, знаевме онака цела фамилија да се собереме, баба ми и дедо ми, да бидат тој ден
главни организатори, да кажам, и се делеше ручек, се собиравме сите, имаше и десерт тука, ние како деца секогаш одевме кај прематарите, така ги викаа оние луѓе кои што продаваа на тезгите, да си купиме по нешто, да лечиме лотарија, сладолет се продаваше и се оно што, што му е интересно на, на секое дете. Секогаш како главен центар во, во Журче беше селската кооперација, каде што можехме да си купиме се што ни е потребно. Тоа тука беше нашето... идеалното место за секој муабет. Да, да, да. Инфо, информации доаѓаат до тука, да. Се што сакаме да се дознае од таму се дознаваше, посебно од продавачот. Да, радио ми лева работи. Да, за се беше информиран се што ни треба тука и ние деца како деца секогаш знае да не пуштат да купиме се што беше потребно за, за гостите, за, за нас. И навистина едни одлични спомени кои што вечно ќе останат во моето сеќавање и лети до ден денес ми се драги. Дали твоите деца знаат за Журче? Ке ги спратиш ли некогаш? Го виделе ли селото? Шетаат ли по вака родолюбниве краишта? За жал не. За жал ниту еднаш моите деца не сум ги однесла таму, бидејќи никој нема во селото. Ете денес како ќе видите, ќе го посетиме. И да не беше оваа емисија, јас сум многу искрена личност, да не беше оваа емисија, не знам никога ќе појдевме, бидејќи никој веќе не живее таму. И не знам што ќе најдеме сега, бидејќи одиме сосем случајно. Јас за да биде емисијата поинтересна ги зедов со мене и моите родители од Прилеп. Ти благодарам сепак... многу, ти ни се добре дојдени гости и секако се благодет за нашата емисија. Се так. Надевам дека ќе им биде убаво покрај нас. И јас се надевам, бидејќи ете за прв пат е од ваков карактер, кажав самата емисија и имаме можност да, да ме запознаат од едно друг агол, моите обожаватели. Така, јас наздравувам за враќање на животот во селата. Ние имаме една убава амбиција, еден силен предизвик да помогнеме и да придонесеме малку како јавни личности во враќањето на животот во селото. И најубавата порака што можеме да ја испратиме со нашиот лик и дело, со нашиот чекор назад да подсетиме на корените и на некој начин да го свртиме вниманието, да се отсуетиме од градот, значи не секој од нас припаѓа на градската средина, тој мачен живот што не изморува, таа синтетика градска што не напаѓа цело време, едноставно да ја оставиме за некој момент зад грбот и да им се вратиме на родните корени, на руралниот амбиент и да порачаме дека тој живот тамо вреди и дека треба да го возобновиме. Јас потполно се согласувам со тоа што го кажавте и ете, иако сум израсната јас како градско дете, мене, ако ме прашувате, многу ми е поубаво чувството кога одам во село, бидејќи таму некако поубав прием имам, подобро знам, да, подобро знам да се одморам и мислам дека кога би бирала измеѓу село и град, јас би одбрала село, не дека сум селанка, јас кажувам дека има луѓе кои што се многу изживеани и кои што бараат мир, а оној мир кој што можеш да го најдеш е некаде да бидеш изолиран од нештата. Мене ете, цел мој живот ми се одвива во град, но тоа некако е неспоредливо со ова, бидејќи самиот начин на живење во село многу повеќе ми се допаѓа, бидејќи таму луѓето се многу поопуштени, имаат повеќе зајадење, повеќе здрава храна, повеќе се готви, едноставно знаат да имаат смисла за живот кој што нашето поднебие е такво. Без навреди и ограничувања, во Македонија има многу села и јас сум горда на сето тоа. Ете, јас имав можност да живам и 7 години во Струмица. Струмица има 72 села и некако луѓето толку ме засакаа, толку бев топло примена и дочекана. И едноставно сватив дека тоа што го има во селото, тој пречек и така знаат, еве да кажам обшт пример, една лубеница или една диња да се исече, знаат толку да, да уживаат во сето тоа. А мене ми не достигаат таквите моменти, бидејќи во град секогаш се треба да е скоцкано. Дори јас му викам на моите, кога ќе дојдат во Охрид, јас ви завидувам колку поубаво вие си живеете во Прилеп, колку јас во Охрид, бидејќи на мојава трпеза, што секогаш
времето ми поминува во патување, може да најдеш и ништо да нема, ни во фриждер, а кај вас секогаш е богата и трпезата. Секогаш има се. Да, секогаш има се и така тој домајкински систем мене многу повеќе ми се допаѓа, отколку... Јубаво расположение да. Има. Има и дружење, има смеа, некако така. Многу е поопуштено и не знам, секогаш им заведувам на тие луѓе и сакам да сум дел од целата таа атмосфера. Да видиме сите. Удиме заедно во журче, јас ти наздравувам за журче и ти благодарам уште еднаш што ни помагаш да подсетиме на корените и да го вратиме животот во руралниот амбиент. Јас се надевам дека ќе придонесеме можеби да почне да се враќа тој народ од секаде докаде што не има, бидејќи ова е нашето родно место и мислам дека каде и да одиме, ова е нашата дома и нема никаде да не биде поубаво отколку овде. За корените, за корените за на здравје. На здравје. Што се друго изгледа помало. Стоби Флипс Магнус, голем флипс со збогатен вкус од 30% кикирики. Витаминка. How you feeling? Happy. Tell me how you feeling? Happy. We about to do this cuz we happy, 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 happy. Делукс. Is a Елит за мали и големи. Вистинско кафе за вистинско уживање. Пријатно изненадени од проширеното и мощно пријатно друштво со родителите на Елена Велевска. Итаме кон журче, кон гнездото на спомените од детството и младоста. Нивното присуство ни беше скапоцено. Тие ни ја открија убавината на селото, враќајки го времето со спонтаност и шарм во рамката на Демирхисарскиот мозаик. Журче е село во југозападна Македонија, припаѓа на општина Демирхисар во областа Железник. Се наоѓа меѓу селото Сладуево и градот Крушево. Источната граница на оваа област поминува по планината Бушева, а западната по сртовите на Бигла, Плакенска и Илинска планина. Демирхисарскиот регион го делат, облагородуваат и поплавуваат водите на Црна река, поранешен Еригон, која извира кај селото Железнец, а се влева во Вардар кај стариот град Стоби. Од градот Демирхисар до Журче се стигнува за околу 10 минути со кола, во зависност од брзината. Селото е обкружено во амбиент на бујна природа, распослана по десната страна на регионалниот пат што води од Демирхисар за Крушево. Елена се покажа како одличен возач. Возилото буквално предеше во незините раце. Ја знаеш она народната крушата под круша паѓа? Да, не слушала. Епа, сега одиме моментално кон Журче, а јас открив некои интересни работи за околината на селото. Тоа е познато по Журчевскиот манастир Свети Атанаси, но исто така во последно време имало и извонредна акција, дивите круши ги калемеле со питоми и тоа доста сортни. И високо квалитетни круши и станува полека Журче бренд на крушата. Така, не сум да знаела ова, но можно е да е тој податок и така, бидејќи многу паметни луѓе излегоја од овој крај. И јунаци, и линденски. Да, и јунаци, и многу, да, и многу доктори, многу пратеници, поети, се тука бе.
Алце. Тука бе. Се занесовме со муабето. Да. Значи, многу успешни луѓе и ви кажав уште еднаш дека од село Журче има многу иселеници во далечна Австралија. Многу. Не знам што се случува сега, бидејќи одамна не сум била во овој крај, но ќе видиме. Може би никој ќе се врати да го зоболи да некој... куќа. Ние веќе ги поканиме сите малку да се вратат кон своите корени. Иако нешто е напуштено, еден прв доволно е да пушти нога чекор да се врати назад и потоа и другите ќе го направат тоа. Интересно е што луѓето гледаат кои ќе дојдат на оние пензионерски денови да си земаат пензија од таму и тука да си се вратат на своите корени. Бидејќи замислете, оние кои што можат да си дозволат да се вратат летниот период, најчесто тоа го прават, и да тука и си ги полнат батериите во еден месец и така му се полни душата. Мислам, нема поука во нешто од тоа. Ние секаде е каде и да одиме, секаде сме гости во сечија држава. Само дома си е дома, тука мириса на свое. Не знам, секогаш си голем кога си... Да, мириса на свое, на своја земја. На својот роден крај, да. Па Журче исто така интересно село и битна палка во манастирскиот туризам, бидејќи значи имаме една дестинација можно интересна која што го поврзува и Журче во манастирскиот туризам. Тоа значи дека има надежда за живее повторно и дека доколку значи се афирмира, промовира со тој манастирски туризам, секако дека значи ќе има и добар фидбек од посетителите. Инаку не сум ви открила дека јас сум копија на мојата баба. Крушата под круша да. Паја? Да. Мојата баба Љубица, Љубика ја вика, Љуба. И не знам, јас многу ја сакав нејзе и бев една од омилените нејзини внуци, бидејќи таа додуша сите не сакаше и последното ќе ни го дадеше од уста, ќе го дадеше на децата. И кога ќе дојдеше да не посети во Прилеп, јас сум цела на низе. А мора да била убава? Многу убава беше. Крупна жена, сите ја викаа како босанка личиш, бидејќи многу беше висока, тенка, згодна. Може би една од поубавите во селото. Сакав да кажам дека последното си го даваше, така и со мене се случува. Јас уживам кога другите ги правам среќни и гледам и последните пари што ги имам, сакам да ги дадам на некој за да го усредјам. И мене навистина тоа ме прави среќна. Бидејќи парите кои го пари се заработуваат, не знам, мене парата не ме прави човек или не човек. Секогаш гледам да си бидам своја, бидејќи 23 години веќе сум во музичката кариера. Се сум постигнала скала по скала постепено и може би сум затоа и многу нормална личност, како што не изгледа така медиумски. Сите ми кажуваат, навидум изгледаш многу арогантно и препотентно и недостижно, а по природа си една од најнормалните личности што ги познаваме и многу ми е драго што оние што ме знаат во живо, сега ќе таа сликата. Како топла и близка. Да. Ова беше едно од местата каде што одевме, тука имаше една продавница и ова е главната кооперација. Само да видам што се случува тука. Во 19-тиот век под отоманската власт, административно, Журче влегувало во Битолската каза, Нахија Демирхисар. Во 1905-та имало околу 400 жители, а според последниот попис од 2002-та бројот бил намален на 255 жители, од кои 254 биле македонци и еден влав. Она што го предпоставуваа родителите на Елена, мајка и пројка и татко и Љубе, дека селото ќе биде празно, беше вистина. Спомените се вратија низ затворените врати и напуштените простории, на местото за главната журка во Журче, сред кооперација. Гајбите,
зборува за поранишните веселби во овој мал селски инфоцентар, кој растажува со својата празнотија. Видиш во рекламата? Да, по-ново. Марвел. Морис. Рача тропини. Нема никој. Во периодот од 1950-та селото се наоѓало во некогашната општина Прибилци, во која влегувале селата Журче, Прибилци и Сладуево. Во поновава историја, тоа влегува во рамките на проширената општина Демирхисар, на која била додадена поранешната општина Сопотница, по новата територијална поделба на Македонија во 2004 година. А од 1996 до 2004 селото припаѓало на некогашната општина Демирхисар. Ова е село на тутун, многу тутун, и глок, и даб. А погоре, околу Журчешкиот манастир, дивите круши со организирано калемење треба веќе да се првокласни и сортни. Овде, во Демирхисарската корија, се движел и линденскиот отпор. Ова е крај на јунаци и убавици. И Журче даде момчиња и мажи за слободата во илинденскиот период. Во една од востаничките артерии, одредот на Питугули, кој требало да го обезбедува градот од острилечката страна и патиштата од Бирино и Трстеник, и да послужи како резервен одред во случај на борби кај касарната и уќуматот во случај на загуби или неповолен тек за востаниците, од селото Журче влегле десетина јунаци, меѓу кои селскиот војвода Здраве Кузманов Чолакот, селскиот водач Ѓорги Илија Чачон, Стефан Мангела, Мијајле Најдов, Јоанче Митрев. Нека ни простат оние чии имиња ни ги спомнавме, но денеска во нивна чест ја градиме од спомени, записи и сеќавања оваа демирхисарска и подлабоко журческа ретроспектива. Живеат ни мои роднини, кои што се во Австрија, во Виена, и ги нема видено одамна. Ова лето дојдеме изненади мојата братучета Лидија, која што имаше бебенце исто така, една годинка. Много беше драго. Е, ова е куќата каде што сум јас порасната, како дете. Ова е старата куќичка, а овдека... тука е... Ето, се гледаш дека има кој да... Ова е мојата стрина, Паца. Сна за брат на татко ми. Денешниот живот во Журче го вртат последните неколку куки на крајот од селото. Последната е на Елена, на фамилијата Велевски, на баба и Љубица, на која Елена е метната по убавината и табиетот. Куќата е празна и заклучена, но имавме среќа. Вратата на гостопримството ни ја отклучи Стрина и Ангелина, снаа за брат на татко ѝ. Благодарам, Лидија, спомни се преси тука. Ете, случај не најдов. Супер, супер. Но вие се значи. Снаа ми е таја за овога брат. Кажаме, да, ше готово. Да се чуваш. Се чуваш и ти, и мажето. Благодарам, баба Ангелина, за ова убаво кафе и за причекот и за твоето гостопримство. Благодарам за тебе повеќе. Благодарам јас. Ништо. Ти дојдеме друг пат со повеќе. Повеќе. Повеќе го сакам. Така кафето го испивме секако кај Велевски. Баба Ангелина ја мачи само тијата. Таа се радува на секој гостин во селото, на секој повратник со кој ќе размени муабет или ќе донесе некој убав абер. Ние, ненајавени, но срдечно пречекани, поминавме убави мигови под нејзината стреја. Беше пресрекна што ја гледа Елена со своите. Таа е овде по 10 години од последното навраќање. Една лажичка, ај, му ми бозел, ова го сакам.
И то плава што се. Бега луѓе, бега до тука, зошто бега луѓе? Тук ме риве бега, да му е страх, не та не каса. Да. Е, на фобијата то. Е, оди към нормално, това го прашу, ето и бега. Јас кога се породи со Калија. Калија? Да. Калија во во име? Да. Докторката ме предупреди, прави што ќе правиш, само мене не ми изнесува пред камера. А мораше да излези. Само тоа имам фобија. Ова мало напуштено катче е полно со емоции, ослободени од минатото и сеќавањата. Таа се гледаше лице в лице со спомените, започнувајќи од нејзиното моминско огледало. Како драг спомен. Јас обожувам. Првото огледало. Да. Обожувам да се гледам и да се шмингам тука, бидејќи има идеална светлина, гледа сонцето директно тука. Кој е премногу Огледалце, огледалце, кој е најубав во селото? И пошироко, и пошироко. Така се почнува, така се почнува, да, од целото се почнува. А сега кога доаѓавме на мама, моравме од Прилеп да поминеме низ неколку прилепски села. И мојата кариера започна токму од село Обршани. Поминавме низ ресторанот каде што пеев за на самиот почеток. И замислете, тогаш имав 14-15 години. Одев на школа. Ти си почнала многу рано, не да пееш? Да, почнав да пеам. Имав привилегија, бидејќи музичарите кои што работеа со мене, ни беа многу близки пријатели, познаници, и татко ми ме пушташе на нивна одговорност. И се случуваше еден период кога имав многу заучење. Да ме бараат носто. Петок, сабота и недела се работеше таму. И мене ми беше многу поинтересно да одам јас да настапувам, отколку да седнам да учам, но паралелно го правев и едното и другото, бидејќи бев одличен ученик со сите петки. Видите, од каде и од кога датира тој силен менеджмент на времето? Да. И секогаш моите родители кажува, остави ќерко пеењето, земи учи, но мене повеќе ме привлекуваше пеењето, нажалост, и така да многу ми е драго, ете што и не зависи оваа професија од школа, бидејќи талентот ако го имаш во себе, колку и да имаш ти музичка и академија завршено, јас мислам дека има многу по-неталентирани, да кажам, влезено во музиката со музичка академија, и мислам дека тоа не е мерило, така да многу е посилен талентот да го поседуваш и да го пронајдеш она за што вистински си надарен. И драго ми е што ете излезе на површина сето тоа, бегање, да кажам, од сите тие обврски. И се случуваше кога требаше да излегувам оние ноќни излегувања, пример за викенд со мојата другарка, јас ќе кажам дека те излегувам со тебе в чарши, а ќе одам на пејање. Ќе одам да пејам. И не знаам моите родители, но ете сето тоа излезе на површина и јас до ден денес пеам. Сега и мојот сопруг кога ќе каже дека мене не ми одговара да одиш, ама јас морам да одам да пеам. Мене тоа ме привлекува, тоа ме усреќува, и ти и да се лутиш, тоа е посилно од мене, викам. Така да. Знаеш што? Без разлика на образованието, еден човек вреди онолку колку што е емоционално писмен. Ти си благородна, ти си писмена, хумана, значи талентирана, убава, и како што рековме, модел на сите мајки да те следат во секој чекор и да остават порака убава до другите. И враќање во Василово нема да го коментирам воопшто. Значи суетата ни е тотално под тепих. Да. Мојата кариера е по 23 години ете трае. И секојаш знаат да кажат, ајде што се замислила, знај која беше. Мислам, кај мене тоа, воопшто не можеш ти да ме депримираш со тоа што ќе ми го кажеш, бидејќи не допира до мене. Јас се радувам на тоа, сум горда на тоа, бидејќи навистина направив еден голем успех, бидејќи јас сепак потекнував од едно патриархално воспитано семејство, такво дете кое што не сака да скршнува од патиштата, но ете љубовта кон музиката беше последна, јас најдов начин да најдов
пат кој што успеав да го задржам нивото, вистински да го изградам и да докажам дека јас не се шегувам со ова, туку ова е еден тип на професија кој што треба да се доживува на еден вистински начин како и секоја професија во Македонија. Е сега останато е во едно поодминато време дека пејачите оставиле некој лош печаток, но не се сите пејачи исти. Има некои кои што се влезени само од интерес, но има некои кои што поседуваат таленти и тоа ќе се излезе на површина. Ти го работат тоа со љубов, како да. Тебе. И многу посилно е да го работиш нештото со љубов, како што викам, јас има текстописци кои што работат од интерес, пишуваат текст за финансиски. Ангажирана уметност, да. Тоа се вика. Комерцијално само штампаат текстови, а има некои кои што ќе седнат од љубов кој ќе го напишат. Навистина, макар и да останат во фиока. Да, да. Значи, тие се напишани од љубов. Еден ден ќе си го најдат. И мислам дека поголема тежина има оние песни кои што порано се изведувале на фестивалите, бидејќи тогаш се творело и се пеело од љубов, од душа. Сега се можеш да купиш за пари, дури и дипломи. Така да... Не е мерило сето тоа и затоа многу луѓе влегува онаму каде што не име местото, но ете тоа е, мора да се снаоѓаме. Последица на купените дипломи, потоа се дупки во образованието. А тие се познаваат. Да. Кога тогаш ќе излезат на површина? Кога тогаш ќе излезат. Атарот на селото се уште го красат старите атрибути на убавината на Журче. Но некој од нив видно се изменети. Историјата и промените му ги доверивме на татко и на Елена, Љубе Велевски, кој се соживеа со улогата на водич. Прва дестинација по патот е ловната куќа која порано била воденица, чие сведоштво се воденичарските тркала. Денеска таа е во надлежност на институциите и представува уште една алка во ловниот демирхисарски туризам. Сега моментално се наоѓаме кај ловечката куќа, а иначе поранешна воденица. Ова е манастирската воденица, а сега е направена ловечка куќа. Иначе, местото се вика од оваа страна, сега кај што ќе појдиме Светилија, тоа е мало манастирче и тоа е сега брзо изградено, ќе го видите кога ќе појдите. А иначе, ова место беше порано од селото Бакчи, моментално се наоѓаме на мостот на реката, иако нема вода. Сува е, сува е. А иначе во времето однеки беше стварно голема вода. Сигурно имало убави речни да. Оази, овдек, каде што се... Овдек имаше, капеле, како дејето, да. Живот. Па живот имаше овдеки, стварно имаше. Ова овдеки беше моментално наша бавча овдека, ова нивата. Сега ќе ви покажем, па и не мора. Овдеки беа бавчите големи, ова е ловачката куќа. Нагоре воденицата? Воденицата, таа воденицата се направи ловечка куќа. Така, значи еве камењето, воденичарските да. Камења, да. Да. Иначе беше таа воденица на манастир Атанас. Тука доаѓавме како деца. Овде како деца, овде ки биле бавчите, овде било играње. Да, играње. Капење. Капење се. Тој бил селски значи, живот. Можеме да одиме сега полека нагоре. Јас мислам дека детството во селото е најубавото место. Знаеш што е него купи? Мене така баба ми викаш. Ова е едно бутиско цвеќе. Ова е цвеќе. Див цвеќе нека. А иначе, ово правило треба да види тоа е див блок. Див блок? Да. Сигурно е лековите да. Работа, дивито. Јас имам слушано за глобот дека... Од глобо го берат за срце, мазите, нешто. Да. Низ стеблата на дабовата шума,
прошарана со црвенилото на дивиот глок и другите шумски плодови, муабетот и патеката водеа до црквата Свети Илија. Таа е изградена во 1976-та по иницијатива на селаните. Според муабетот кој се пренесува како легенда за црквата, главниот иницијатор била една жена која дошла од Србија со мака заради која верувала дека треба да изгради црква. Велат така и се сонило. Таа прва донирала во отпочнувањето на градбата која на почетокот се одолговлекувала, но жената била упорна и на нејзиното инсистирање се приклучиле селаните и другите донори. Јас пари ви оставам че да опочните црквичето и да го направите. Затоа што мене ме мачи, аз съм ко праша, ко видо, од селата ни идат Лесковац и од Вранје, от тази негдеш. Жена Васи Ромашка не тал тој што имала тоа пари, за да опочни. Таја си имала мака жена. И тогаш ко се собра селото, зедо со работна рака, рече, вие само созидајте го, а другото ќе се направи само. И јаве се направи пак само. Значи, луѓе, донатори, од странство давде, од анде даваат. И време, значи, дојде како што треба. Незиниот значи, незин... аманет од сон, да, еве го во време значи, на ден. Да, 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 пробаш го дава. Да се сепиш мало се, плешови. Железна руда, значи, и ова мирис, ако ќе се напеш мирис... Како што треба? Железното така. Железна руда. Да. Денеска ова заедничко дело е облагородено со дрвен инвентар, клупи, местенца за починка и дружење, распоредени во широчината на црковниот двор, за да ги собере сите посетители и верници во очи празниците за Илинден и другите религиозни чествувања. Самиот амбиент ве поканува повторно да го посетите ова сакрално местенце во Журче, кое е едно од трите во околината. Останатите се главната и единствена манастирска црква Свети Атанасий во рамки на манастирскиот комплекс посветен на Свети Атанасий Александриски, познат и како Журчевскиот манастир, и главната селска црква Света Богородица. Според народното предание, поранешните жители на селото му поставувале икона и му палеле свеки на светецот во местноста Драгнец, југоисточно на само околу 300 метри од манастирот. Но во ноките иконата се враќала на денешното место на манастирот на некој мистериозен начин, испраќајќи им порака на мештаните дека местото и е таму каде што е денешната црква. Првата манастирска црква во комплексот подигнат на падините на планинскиот масив е изградена во 1121 година, а сегашната црква е изградена и изографисана во првата половина на 17-тиот век. Журчевскиот манастир бил активен пред и по илинденскиот период, засолнувајќи ги четите на Јордан Пиперката и другите во станици. Овде била и вековната библиотека во која се создавале, препишувале и преведувале црковните книги, а извесен период била училиште на децата од Журче и околината. Во минатото, во него живееле околу 300 монаси. Монашкиот живот е се уште развиен. До 1998 година бил машки, а од тогаш до денеска е женски. Журче и околината имаат слоевите историја со хронолошка рамка која некаде го опфаќа и неолитот. Овде има многу работа за археолозите со оглед на бројот на археолошките локалитети. Заради имињата Љупчо, кој го носи татко и на Елена, и Љуба, името на баба и, ке им возвратиме со муабет за археолошкиот локалитет Љубов камен, кој секако крие некоја легенда, но всушност е неолитска населба. Љубен ја посочи локацијата на поранешното место Мартинец, кое е всушност населба од средниот век, на 2 километри кон селото Острилци, каде при обработувањето на нивите биле пронајдени камени ѕидови и питоси. Во еден од нив биле најдени монети на кои им се губи трагата. Според преданието, на ова место се наоѓало поранешно Журче.
umorни, гладни, жедни, но толку сити со чист воздух, шумски аруми и со очи полни убавина. Одиме на рекапитулар на спомените кои заслужуваат здравица. Убаво јадење со пиење. Село Журче, во околината на село Журче, Демир Хисар со Елена Јубави. Zone.